Ние ли треба на нив да им водиме ред тамо? Или продадеа се за ситна пара? Ама парата е проклета. Треба да им биде јасно на сите до еден. Со пара ништо не се купува. Нека размислат колку деца скапаа. А не со дигнана глава да одат у Кочани. Со каква дигнана глава? За сите партии се однася, не за една. Со каква... Никаква совест немат, никаква совест немат. Со каква дигнана глава они одат, гордо одат у Кочани со дигнана глава? Абе, треба да се засрамат, бе, да не улегнат у Кочани, бе. Совест немат, немат совест, тоа е. Не митинг да држат, каков митинг, бе? Продадени души од родителите, некои си продадеа смртта на децата. Не да трчат после кај адвокати и да поднесат тужби. Треба сами да се убијат тие родители. Детето сигурно се срамува горе од нивните глупостари што ги продадат. Абе, парата не е вечна. Треба да им биде јасно дека со пари човек може и да загине, а и без пари може да загине. Нека размислуват малку кој што прават. А не после да викат: „За нас овака думат, за нас онака думат, овоа било, оноа било.“ На нас ни беа доволни тие пари што си ги имаваме. Бееме среќни со тие пари, само децата да ни беа живи и здрави. Ама на крајот што направија? За тие пусти пари 62 деца загинаа, ама никој не се сеќира за нив. Со кренани глави одиме у Кочани. Па неле е срамота, бе, неле е греота, бе? Прво и прво нека се замислат тие што одат со дигнани глави, нивните деца да се на нашето место. Па тога ќе ги питам дали ќе одат со дигнана глава и дали ќе одат со напупена глава. Тај нема совест, тај ќе оде со дигнана глава, тај не знае за милост. Тај, тоа не се луѓе, тоа се зверове, тоа се монструми. Они не водат рачун за нивните деца. Ако они водат рачун за нивните деца, оти ќе работат што треба. И нивните деца се загрозени. Животите и нивните деца се загрозени. И нивните деца утре ќе одат у дискотеки, ќе одат у кафичи и може истата случка да им се деси и нивните деца. Ама они не мислат за своите деца, они мислат само за себе. И за парите. Е, па што ќе се и пари? Значи, тие се бездушни. Со дигнати глави. Не знам што. Види. Ова видео е само објаснувачко, немаме што да, ја немам што да додавам понатака. Чисто ми беше као да го пуштиме како одговор на тоа што Мицкоски го кажа во Кочани. Луѓето ви кажаа све. Нема потреба ни да импутираме, да ставаме зборови, да толкуваме. Слушнавте се што има да кажат.